За 34 на сто во периодот од 2023 до 2025 година пораснала употребата на лекови, изнесе директорот на Фондот за здравствено осигурување Сашо Клековски. Вкупната проценета вредност на лековите кои се финансираат од фондот или од државата генерално во 2025 година се проценува на 11 милијарди денари, од кои најзначаен дел се условните буџети или посебно скапите лекови. Имаме пораст од 34% на употребата на лекови во однос на 23-та година, која се должи начелно на воведување на нови поскапи лекови, односно во позитивната листа на воведување на 11 нови генерики, кои се сите со повисоки цени од претходните просеци и секако со огромниот раст од 80% за условните буџети.